Гости на Вестите, гости на Денот, Антоне Блошовски, поранешен министер за надворешни работи, што значи доволно информиран за постапување и коментирање овакви ситуации, а едновремено и член на Централниот комитет на ВМРО ДПМН. Господине Милошевски, добро дојдовте во Сител. Дали се слушаме? Благодарам за поканата, се слушаме. Ајде одиме веднаш од она што го видовме и слушнавме. Политичар од Македонија, шеф на партија која треба да коалицира со Зоран Заев и биде идна влада. Вели Македонија не постои, за него не постои химна, за него не постои ни македонско знаме. Пратеничка од Албанија во Македонија говори дека Македонија не постои, бара елиминација на Ѓорги Иванов и Никола Груевски. Доколку нема елиминација или рида, како што таа нарекува Македонија, треба да покрене востание со помош на сите политички сили на албанците во региона, што значи Косово и Албанија, против македонската држава. Премногу дури и за Македонија. Она што гледаме е резултат на виткањето на кичма на некои политичари во Република Македонија и давањето на поголема сила на странски фактори отколку на домашните кога се работи за еднината и суверенитетот на Република Македонија. Но државата би требало да биде категорична во тој дел и преку своите надлежни институции доволно е оваа пратеничка која што е во некој националистички или предизборен занес да ја прогласи за персона нон грата и да испрати една јасна порака. Инаку по однос на самиот господин Заев, гледаме дека отвори една пандорина кутија на штета на продуктивната дебата и на меѓуетничките односи во Република Македонија, се со цел по секоја цена да стане премиер на оваа држава, иако беше председател на партија која што ги изгуби изборите. Да се вратиме уште еднаш да допрецизираме. Смета дека последните 2 до 3 години, тоа што Заев го правеше, газејќи го и потиснувајќи го македонскиот политички фактор, институција и држава, а давајќи простор на странски експерименти, политичари, посредници, олеснувачи, отежнувачи, во Македонија создаде клима каде што секој може да каже што сака и мисли дека е многу важен за да го има на телевизија. За жал, мислам дека однесувањето на господинот Заев токму создаде такви околности, каде што секој еден човек, дали времено или посредно ангажиран околу некакви хонорарни, би рекол, работи поврзани со регионот, со Балканот или со Република Македонија, сега може да направи или да каже што сака и да исчезне од нашата политичка сцена или од нашата медиумска сцена, како што многумина го правеа тоа во 2001 година со рамковниот договор, а потоа жителите на оваа држава, граѓаните, да останат и да се занимаваат и да ги трпат последиците од таквото политичко неодговорно однесување. И затоа ние тврдиме дека има две излезни решенија од оваа криза. Едното излезно решение е нови избори, за да може платформата за која што зборат реформистите Заев и Зијадин Села да биде ставена на избори и на увид пред граѓаните. Тие што гласаат за Република Македонија, тие да знаат за што гласаат, а тоа да не биде постизборен документ. Или вториот излез од оваа политичка криза е господинот Заев да ја прифати понудата на ВМРО-ДПМН, без да му се мешаме во кадровските избори за владата, да го поддржиме како малцинска влада, СДСМ, само под еден услов да се откаже, да се одрече од спроведувањето на платформата од Тирана и да ги прави оние програми и работи кои што се запишани во програмата на СДСМ, која што ја виделе неговите гласачи за време на изборите. Две работи. Откажување од програма, откажување од тиранската платформа која има намера да создаде тиранска влада. Пардон, таа тиранска влада е владата на Заев. Е сега, откажувањето не може да биде вербално, бидејќи тоа е документ кој е потпишан од 4 партии со 4 потписани нивните лидери. Значи, треба тие да се откажат на истиот начин како што ја прифатили. И Заев исто така да потпише документ со кој се откажува, да не сватат луѓето дека достара се да изјава на телевизија, ево се откажа. Господинот Заев се обиде преку една манипулативна пресконференција пред неколку денови токму тоа да го направи, со дефокусирање на јавноста, читајќи еден програмски памфлет на СДСМ, да испадне дека во него не е вклучена платформата од Тирана и криејќи се вклучена за идни дебати. Вклучена е. Вклучена е затоа што тој се обиде тоа да го покрие преку идни дебати на експерти. Но се согласувам дека господинот Заев не е човек на кој што може да му се верува и самите лидери на ДУИ му побараа писмени гаранции, кога одеше во мала речица, писмени гаранции за концептот на платформата од Тирана, за да му ги дадат подписите да биде мандатар. Затоа сметам дека од него треба да се бараат писмени гаранции и писмено откажување од платформата од Тирана.
Исто како и четирите политички албански партии кои беа во Тирана. Сите други партии кои што сметаат дека иднината на Република Македонија треба да се гради тука, во нашата држава, во нашиот главен град, и од граѓаните на Република Македонија без разлика на политичка и етничка припадност, треба да се откажат од посредништво од трети или четврти држави, бидејќи Македонија има доволен и политички и граѓански капацитет самата да си ја изгради својата иднина и напредок. Мислам дека одговор добивте зошто Зоран Заев не може да ја прифати вашата понуда. Евете ги сите наши пратеници, поточно гласови, направи македонска влада, немој да зависиш од албанска емиграција, албански барања. Еве ги оние на кои тој им должи, Зијадин Села го промовираше пред албанската емиграција, албанските пратеници му даваа подршка. Едноставно, дали мислите дека сериозно Заев може на сите овие луѓе кои не ја признаваат Македонија, македонскиот јазик, култура и сената, или ридеа да нарекуваат, туку така да им рече, видете, дечки, ја не можам да во ова распроведам, се откажувам. Колку е уценен господинот Заев и колку зависи и што му зависи лично по неговиот интегритет политички, личен или бизнис или друг од овие субјекти кои што ги споменавте, тоа најмногу и најдобро го знае тој. Но она што ние го нудиме како концепт е поддршка од 51 пратеник за влада која што ја би ја предводела СДСМ и не се мешаме кој ќе биде вклучен во таа влада. СДСМ се пофали дека може да биде и партија која што ги представува македонските албанци, може да си вклучат или друга политичка партија, или од своите редови луѓе кои што би биле дел од таа извршна власт, да работат на реформите кои што ги потенцира од извештајот на Прибе, од некои нивни проекти кои што ги има во изборната програма, но единствено да се откажат од платформата од Тирана, бидејќи таа платформа удира на конструкционите темели на Република Македонија и на незиното устройство. Ако таа платформа од Тирана се прифати и се примени, тогаш ќе имаме непоправливи последици по унитарниот карактер на Република Македонија. Никогаш не може да се врати назад. И за крај, овие денови се најавува седница на собранието за избор на председател на собранието и распишување локални избори. Дали очекувате дека во догледен период, месец два или три, Зоран Заев и неговите албански коалициони партнери, што од земјата, што од странство, што ги видовме, ќе свикат седница на која спротивно од уставот ќе се избира влада, тиранска влада, спротивно на член 84 од уставот и на 109 и 110 членовите од деловникот за работа на собранието? Пратениците во собранието, вклучително и тие на СДСМ, и досега имаа право да покренат иницијатива да проложи седницата за избор на председател на собранието. Намерно не го направија тоа, и тоа е дел од договорот кој што Заев не го обзнанува, затоа што постои договор помеѓу Заев и коалиционите негови идни партнери Зијадин Села и другите, да се одложат локалните избори. СДСМ во моментов ги гледа реакциите на граѓаните и не се чувствува спремна да излезе на локални избори. И намерно беше одлагањето на таа собраниска процедура, а истовремено се префрлаше одговорноста на председателот Иванов. Но, она што е важно, е дека председателот на државата во уставот е запишан како институција и доколку некој реши да направи влада без да му биде доделен мандат, ако тоа го направи денес, тогаш секој утре од нас ќе може да го повтори истото на штета на уставното устройство во државата. Мора владата да биде направена од мандатар кој што го добил мандатот од председателот на државата. Така пишува член 109 и 110 од собранието. Не може да свикате собранието кога не добиете написмено од председателот кој е мандатар. Но не само за ова, за било што утре некој може согласно неговото толкување на уставот да се донесе одлука во собрание. Може да ја укине Македонија, иако не е уставно. Јас гледам овде една позиција на еден човек кој што чесно си ја одработува задачата и како политичар, и како граѓанин на оваа држава, и како професор. И токму затоа што е чесен, председателот Иванов не може да биде уценет и не може некој да му се закани. Кога имате политичари на кои што лесно ги уценувате, кои што се влезени во некои судски процеси, личен криминал или заедно со неговиот брат, како господинот Заев, тогаш полесно е многу да ги оцените и да спроведуваат туѓи агенди. И се надевам дека председателот Иванов ќе обстои на уставните надлежности кои што му се доделени и дека чесно ќе се однесува кон самата држава која што му дала мандат да биде председател. Господине Милошевски, ви благодарам што бевте гостин во вестите на Сител.